Преполни болнички соби, но малку кадар. Со вакви проблеми се соочуваат, речиси, сите болници во Македонија во кои се лечат ковид-позитивните пациенти. Од општата болница во Куманово се жалат, велат се бара кревет плюс за лекување, а дури два тима од оние што ги лечат заболените биле позитивни на вирусот. Директорката на болницата за Алфа вели оти повеќе нема да примаат нови болни, а оние што ќе побараат лекарска помош ќе биле препратени во Скопје. Дури у една соба место два, три кревети ставивме, искрено и со персоналу. Излезе проблем, не е значи приучен персонал кој што работел сосема друга работа, ова си има своји специфики. Јас веќе на инфективниот одел имам 5 позитивни сестри. Тоа не е една, туку две смени стрлате од работа. Критична е состојбата и во градската обшта болница 8 септември. Таму над 80 пациенти се на кислородна поддршка, што е прв ваков случај откако е отворена болницата. Во оваа болница се носат и најтешките случаи. Во моментов таму се лекуваат 120 пациенти. Напливот на болни бил причина да се отворат уште три нови оддели, но не достига кадар. Докторите се жалат оти работат под стрес, со намален капацитет и оти се преморени. Инфективната болница е полна, а наскоро ќе почне со работа и монтажната болница. Експертите алармираат оти во земјава нема доволно стручен кадар за да ги лечи сите ново заболени пациенти. И да е намалена вирулентноста, бројот е толку голем на нови случаи што го оптеретува здравствениот систем. Мито дали има капацитет квалитетно да ги лечи, тоа е прашање. Значи, овие до сега што работеа, нашите херои се преморени и сега, кога требаше да се одморат, добиват уште поголема работа, ќе добиват помош, меѓутоа колку тие луѓе што доаѓаат од страна се вични да ги решаваат овие проблеми, немаат ни искуство. Во Штипската болница за сега се хоспитализирани 19 позитивни пациенти. Еден од нив бил со потешки симптоми на болеста. Од болницата за Алфа велат оти на располагање имале вкупно 35 кревети, но доколку се јавело потреба, ќе го отвореле и невролошкото оделение. И болницата во Битола е преполна со болни. Таму се лекуваат 27 пациенти. Во меѓувреме расте бројот на заразени медицински лица. Само во ГОП 8 септември 20 здравствени работници се позитивни на вирусот, а уште 10 се во самоизолација. Меѓу нив и доктори анестезиолози, струка која е најпотребна за пациентите на респиратор. Од почетокот на пандемијата во земјава 338 здравствени работници беа позитивни на вирусот. Во моментов, близу 90 медицински лица се лекуваат од COVID-19.